ова министерство всушност ги превзема тие кадри кои што претходно беа нели во секретаријатот. Клучниот проблем тука е идејата нели тие да се трансформираат во приватниот сектор. Особено сега во овој период на криза, во кој што гледаме дека самиот приватен сектор има проблем да ги задржи вработените, така што ова ќе биде подолгорочен проблем, со кој што ќе треба многу помудро да се справат, доколку навистина сакаат да го решат тој проблем. Еден од начините е дел од овие кадри да ги испратат во доделување и обезбедување на услуги во администрацијата и во јавниот сектор. Меѓутоа, штом тоа до сега не е направено, веројатно има одбивање кај тие кадри. Штетата дополнителна која што ја прават овие вработени е што деморализирачки делува кон постојните вработувања. Вие рачунајте дека има вработени во администрација кои што навистина работат и замислите како им е кога некој што воопшто не ни оди на работа добива плата.